Изолатори за заштита на птиците од струен удар се поставуваат во регионот на Овчеполе. Проектот го реализира ЕВН во соработка со граѓанската организација Аквила, која се јавува како донатор на изолаторите. Оваа акција е дел од проектот за зачувување на царските орли во Македонија. Електричните столбови во Овчеполието, заради недостаток на поголеми древа, сите големи грабливи птици ги користат како одморишта или места од кои што го набљудуваат можниот плен. Меѓутоа, при врнежливи денови, при полетувањето, затоа што распонот на крилата им е на некој поголем од 2 метра, доаѓа до допир со електричните водови и при тоа доаѓа до струен удар. На тој начин многу птици загинуваат. Екипите на ЕВН ќе ја спроведат целосната логистика и реализација на проектот до крајот на наредниот месец. Со ова ќе придонесеме овој вид кој е загрозен во нашава земја да биде заштитен, ќе бидат поставени изолатори на над 100 столба во Овчеполе и се надеваме дека со ова ќе придонесеме да биде заштитен овој вид, да биде одржлив неговиот развој и да може да сѐ уште го гледаме на нашето небо. Инаку, царските орли се заштитен вид на степски птици кои се наоѓаат на црната листа на Европа како вид пред исчезнување. Македонија е лидер на Балканот по број на царски орли, а оваа акција е прва од ваков вид во државата. Освен изолатори, претходниот месец беа поставени и гнездички платформи.